Време е да заспијам. Чувствувам дека зимскиот сон ќе ме совлада. А и лисјата ми се ронат, еве, сите ми пожолтеа. Ах, пак ќе ме оставиш сам, пријателу мој? Затоа и јас не сакам да дојде зима. Ако сум зимзеленич, не сакам да дојде зима. Ама таков е редот, иглолисен бору. Јас сум даб, јас сум дрво на кое лисјата наесен му паѓаат, така треба. Напролет пак ќе ми се обноват, нови ќе ми порастат, тогаш ќе се разбудам и ќе се дружиме заедно. Што ќе правам сам на ридов? Ти сега ќе заспиш, а јас што ќе правам сам на ридов? Навикнав да живеам со тебе, ами не знам, не знам, најголем пријател ми си. Како ние толку се најдовме пријатели? Ти листопаден, а јас па зимзелен и толку најголеми пријатели да бидеме. А не се сеќаваш? Сум ти раскажувал. Сум ти раскажувал јас, бору, тебе како станавме ние пријатели. Ами, се сеќавам, ама и не се сеќавам толку. Ајде уште еднаш потсети ме. Еве, ќе те потсетам. Јас сум стар даб, постар сум од тебе. Растам тука многу, многу години. Тука, знаеш како дојдов? Една птица во клунот пренесе желата од кој знае од каде, од некаде далеку, и ја донесе тука. И тука, од тој желадот, никнав јас и пораснав толкав многу голем даб. Потоа, по многу, многу години, растев, растев, растев и одненаднаш еден ден, вака кога се завртив, забележав дека ти си растеш. И не знам тебе кој те донесе, не знам, можеби некој те посади, не се сеќавам како беше, можеби сум заспал, ама кога се завртив те забележав тебе. Знаеш коцкав мал беше? Тацкаво вака малечко борче дрвце. И јас цело време внимавав на тебе и те чував. Си реков, јас дабот, ваков голем даб, ќе си го чувам моето пријателче малечкото борче. И така, желадите ги тресев понастрана од тебе. Знаеш, на мене растат желади, ама паѓаат и ги тресев понастрана од тебе. Се плашев некоја алчна свиња да не те откопа со рилката кој ќе дојде да ги јади желадите, оти свињите многу сакаат да јадат желади. Да, се сеќавам, се сеќавам, да. Сега се сетив на таа приказна, леле, колку сакам кога ми ја раскажуваш. Многу сакам. Ама сеедно, сеедно, дабо, многу сум тажен. Ајде, ајде барем оваа есен, дабо, немој да заспиваш. Е, што да правам, пријателу? Таков е редот кај нас листопадните дрва. Студените месеци мора да ги заспиеме во длабок сон. Ама, знам, знам, тоа го знам, ама ајде барем оваа есен да направиме поинаку, барем оваа есен прави ми друштво, барем оваа зима остани со мене, само оваа зима, само оваа зима, никогаш повеќе нема да побарам такво нешто. Ама јас не смеам да останам во зима буден, јас сум листопадно дрво и во зима морам да спијам. Ако ми останат листовите на гранките и во зима, ќе замрзнам со се листови и со се гранки. Вака е подобро. Знаеш што, јас имам една идеја. Јас ќе заспијам, ама ти ќе покажеш колкав пријател си ми мене. Ќе ме чуваш како што јас те чував тебе додека беше малечко борче. Ќе внимаваш да не дојде некој сечач и да ме пресече со пилата. Договорено така да направиме? Хеј, убаво се сети, пријателу Даб, убаво се сети, господине Даб, навистина, ете, тоа ќе ми биде задача. Ќе те чувам, нема да ми биде здодевно, тебе ќе те чувам цело време. Ете, договорени сме сега. Сега нема повеќе да плачеш. Нема, господине Даб, нема, пријателу мој најдраг, нема повеќе да плачам и тебе ќе те чувам. Ајде сега, ајде сега слободно можеш да си заспиеш. Ајде, три, четири, а јас сум тука и те чувам. И така, дечиња, Дабот полека по полека ги срона и последните листови од себе и заспа во зимски сон. А борот повеќе не е тажен. Го чува својот пријател, будно внимава на него и не дозволува никој да му се доближи.